Здраво на сите, добро дојдовте во моето ново видео. Денеска сум тука заедно со Тео. Ке гаде сите други, ја ти кажам. Со Тео мен и со Стефо Натор. Така. Стефан. Ајде да јадеме. Чекај. Пре на молитва. Значи денеска правиме лимон челендж и што ни е челенџов е кој најбрзо ќе изедиме по два вакви лимони сечено. Ваѓа не. Што ваѓа не? Ваѓа не кој најбрзо. Тоа. Ваѓа фаци ќе биде интересно. А за добро тоа е умеѓу време, ама фаци се ќе има брат. Голот е да кој најбрзо ќе изеде. Јас само едно ќе можам да прешам. Се ја ми се скиснува. Не веќе дека ти се јаде. Па добро, ама сам друго да јаде. Не ова. Он потенко си ги сече, гледа за кога ги мамля, ние. Стеф, на, лубените, ааа! Сте да казна, брат, ми доля фацана. Брат, че имам. Значи, чекай. Да тръгна само. Шо тръга? Семки? Да. Ай. Ки пукаш. Дали аз се гледам у кадър? Абе, а шекър да донесеш. Е, я би! Може се шекър? Не. Абе. Ајде на кога? На 3, 2, 1 одиме? А белово се јаде? Не. Се јаде, ова се да не се јаде. Брат, се јаде, ама ти ако не јеби. Ако не ти да ги приметиме. Нека почнем со најмалото. Чека бе, ќе примети на тоа ше мало. Остај тоа. Земи една рака бе. Абе не е така интересно. Зашто е интересно? Ла, ле, кај го најде фор највеќе со се. Ајде. Ајде ше малце прво. На 3, 2, 1 јавеме, значи. А шо кој најбрзо кој може да се изеде? Брат, ама не е могуче, ќе повратим. Кој највеќе изеде? Може така? Ајде. Па кој највеќе? А тоа правиме, брат. Кој највеќе, кој најбрзо? А ти што свади? Ајде. Сум глупик. Ајде. 3 2 Стеф, не се ткаш. 1 Јади. Ма скроз да е вака. Брат, не може така. Брат! На второ не може да оставам уста. Да имам много семки, бе. Чо лимон е? Летат на сега. Лимон со семки. Шо звути за тоа, брат? Чавка, брат. Ти държа сози. Ау! Ау, майчице! Ау, байче мила! Ау! Брат, я 20 ми ще не можам. Чай, толкова сме направили, брат, нема шанси. Я трябва да... Видео, ке трябва 2 минути, брат. Трябва шикър да вземе. Може да шикър? Не. Не, Рико, е буля! Со хак. Со читови, ой. Брат, гледа кога ми се дебели, не ми се ставаат уста. Да ти го знам, ја. Плачам. Ето зашто плачам? Ама он не ли не веруваш ти у љубов, зашто плачам? Не, брат, душата ми е кисела. Живот ми е кисел. Да, брат. Ми се гледа солзите? Не. Не видливи се. Внатрешни сози се. Уста се која рана шо јем уста ме пече, брат. Се че неам девојка тука ми прави овакви внутри да ме пече, а не овакво, али сепак е кисела. Што ти е? Сам ми дајава енергија, сам ќе ми така че ме поведам. Само да не имаше семки, леш, ќе направи. Да, семки да многу заебават. Не да заебават. Ау. Види кој се си нервира. Не, бре. Леле, се ме печа, бе. Значи, колко имаш? Може 4? Ага. Я уши 3. Да, уши 5, бе, бе. Вој поврсвам, не можеш да. Не се откажа, брат. Ааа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 a
Гъс от кокош. Шойко така? А? Шо си? Гъс от кокош. Гъс от кокош. Колко описно! Да се знае. О, лови се пича се, брат. Брат, трябваше нещо да разредуе, бе, лакам да улеко се, бе. Да трябваше вода, бе, брат. Да, брат, парем вода му се, бе. Вода после, ако ги взе, бе. Така. Виж колко имаш, беше две. Оу, я беше две. Я се откажвам и така няма ги стигнам. Брат, брат, не се сдържи, бе, брат. Мислам, ка падна, бе, брат. Ка се предозирам, да. Ке ми мама, ти мене копирайт за плукане тука. Гъта е поеке, не поеке. Я тук по държавата. Мене ти бе го само разгарало. Ова е последно. Дали? Дали си да ги изяде, брат? Да. Види го, ебой. Я! Я знам дали вредеш ова победа, а много беше късо. Кое победи бе, брат? От и ти? От и парцо. Ма прави? Да. Пивам джима си ти сега. Па преде го. Ау, колко ми е лошо! Ау! Ау, път тя ме пече тука! Ау! Ау, дай ме вода! Нема! Какво е? Може мака до края да не дам да се ечам. Ато айде ги сега, ти айде. Мора да ги... Абе, айде! Мораш! Айде, мора! Не, мора! Си челенджът беше кой пръв! Епа, челенджът беше да ги изядем, а сега кой пръв тепа? Ти важно, мора да го завършиш челенджът. Фалай да си дешо ги гледа! Гля, и брат. Го иде. Ме заборавите. Што е? Да не пече? Или ти е кисело? Хвала ви на сите што го гледавте во ова видео. И се заблагодарувам на Тео, мен и на Стефанатор. Што ја да лимон за мене. Шо патевме. И нивните канали ќе бидат доле во дескрипција. Следете ги на Инстаграм, на Фейсбук. Веќе лимон живо да пробам. Ни сопија, ни целевита, брат. Ништо, живи се дека. Ви пича, брат, све, ајде. Тиснете лайк, субскрајбнете се на мој канал и се гледам следното видео.